Да. Некои маркети не ја почитуваат одлуката за продажба на основните прехранбени продукти без ДДВ. На оваа фискална сметка, од еден маркет во Скопје, може да се види дека маслото е продадено со ДДВ. На социјалните мрежи се појавија бројни поплаки од граѓаните. Екипата на ТВ21 денес излезе на терен со инспекторите од Управата за јавни приходи, кои извршија контрола во еден маркет, каде констатираат дека донесената одлука не е запазена. Како што велат, ова е втор ден од инспекциите и рано е за информации околу текот на целиот контролен процес. Инспекторите се постојано на терен и ги повикуваат граѓаните да ги пријавуваат ваквите случаи со цел да можат да делуваат што е можно побрзо. Потребно е сите тие пропишани елементи да ги префрлат на фискалните сметки од група Б во група Г. Затоа и Управата за јавни приходи апелира до сите граѓани кои што на својата фискална сметка утврдат ваква неправилност да пријават во УЈП или во Државниот пазарен инспекторат. Од вчера почнавме значи со спроведување на вакви контроли. Не можам да ви кажам точна информација затоа што еве денеска почнавме да бидеме така по присутни на терен. Така да верувам дека доколку се утврдат одредени неправилности, ќе бидете навремено информирани. Од Управата за јавни приходи вела дека висината на казната ќе биде одредена зависно од големината на објектот, бројот на вработените, месечните приходи и претходното поведение на објектот, со апел и министерот за економија Крешник Бектеши. Би сакал да ги повикам и граѓаните за да купуваат со фискални сметки заради тоа што таму може да видат дали трговците или пак маркетите ја применуваат мерката, ако во случај не ја применуваат, да пријават во Управата за јавни приходи, во Државниот пазарен инспекторат, пошто во секоја фискална сметка е утврдено и нивото на ДДВ-то. Вчера на маркетот Камму беше изречена казна поради тоа што од рафтовите ги тргна сите количини масло за јадење и ги услови потрошувачите дека ќе добијат гратис само доколку направат сметка над 800 денари. Со реакција се јави и менеджментот на маркетот, вела дека станува збор за акција која ја вовеле со добра намера во овие кризни времиња, инаку одлуката за укинувањето на ДДВ за основните прехранбени продукти стапи на сила вчера и ќе важи до 31 мај, но не е исклучена можност и да продолжи уште некое време доколку економската криза во земјава не биде надмината.